Можеме. Најпрво добар ден на сите. Големо чест и задоволство за мене денеска да не посети министерот за информатичко општество господинот Јетон Шакири. Денеска имавме можност да направиме увид во функционалноста на новиот DSM систем кој што е воведен во општина Туманово, а истиот има за цел да ги дигитализира секојдневните работи во делот на комуникацијата со граѓаните и она што значи поднесување на барање и друг тип на документација, се со единствена цел да се олесни и работата на вработените, да се има дополнителна база на податоци во самата општина и секако побрз одговор до граѓаните. Целта е, значи, и Македонија и општина Туманово како пилот проект да напредува во делот на она што значи секојдневна дигитализација и осовременување на секојдневните работни процеси во делот на локалните услуги кои што општината ги дава. Во оваа прилика сакам да се заблагодарам и на министерот и на неговиот претходник со кој што отпочнавме всушност во реализација на овие проекти и се надевам дека овој систем во иднина ќе биде унапредуван со единствена цел да овозможиме поубава услуга на нашите граѓани. Благодарам.